Во организација на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, СВР Струмица и Општина Струмица, во присуство на представници од училиштата, Сдружение на граѓани и јавни предпријатија, денеска во Струмица реализираше стручна работилница на која беше разгледана актуелната состојба со безбедноста на сообраќајот на патиштата, со посебен усврт на територија на Општина Струмица. Од страна на присутните, секој од својата надлежност ги презентира показателите за сторени сообраќајни прекршоци, сообраќајни несреки, изградени патни инфраструктури и поставена сообраќајна сигнализација. Посебен акцент беше даден на појавата на уништување на сообраќајните знаци и другата патна сигнализација, особено на местата каде постои одредена забрана, потоа на зголемениот број на ноќни трки и бучава на мотори низ главните булевари во градот, движењето на моторите низ пешачка зона на плоштадот, намалена безбедност на пешаците и велосипедистите и други актуелни ситуации. На крајот од работилницата беа донесени одредени заклучоци за кои се однесува на унапредување на соработката помеѓу надлежните субјекти, размена на ставови, мислења и практични искуства за предлог мерки и активности за побезбеден сообраќај на локално ниво. За училиштата беше посебно нагласено дека е потребно да се воведат наставни програми од областта на безбедноста во сообраќајот, како и да се организираат сообраќајни единици, односно тимови од ученици, за обезбедување на пешачка зона пред училиштата. Во тоа насока, произлезе и заеднички став со апел за сите учесници во сообраќајот за почитување на сообраќајната сигнализација, условите на патиштата и воопшто безбедно и одговорно возење, без употреба на алкохол и мобилни телефони како најчести предизвикувачи на сообраќајните незгоди.